jednostavno čovjek što je operiran od takva, od takva bolesti, so takva operacija, ne može da bide tretiran во најсериозните демократии во светот во затворски услови, а не во затворот, во затворот Скопје. И затоа вчерашното одбивање на, на, на мерката замена за, за, за притвор не представува ништо друго, туку представува чист и најчист облик на кривично дело тортура предвиден во кривичниот закон.